ги известувам сите наши верници, кои што и го почитуват празникот на Нова година, православна, која ќе се случи во среда, дека ние сме привилеговани во Струмица и имаме дел од двојниот празник, од празникот на Сретение Господово и особено на празникот на Свети Василије Велики, столбот на Светото православие, дека имаме дел од моштите на Свети Василије, ги известуваме сите наши верници дека во вторникот вечер, во очи на празникот, ги извадиме моштите на Свети Василије од после вечерната непосредно, па и на самиот ден на Свети Василије во средата, исто така ќе бидат изложени моштите на светијата, па кои имат сили, можност, љубов кон светителот и кон воопшто кон светите мошти, нека дојдат да направат поклонение и да се молеги се на Господа преку молитвите на Свети Василије да се добијат благодат врз благодат, како што вели Свети апостол Павле.